Во најновото издание на регионалните вести ќе гледате. Денес се одржа протест на здравствените работници кои бараат порамнување на минималецот и исплата на регресот. Системот на Фондот за здравствено осигурување полека се враќа во функција, но се уште не се знае кој стои зад сајбер нападите. Населените места Фалише и Сарачино добија вода, откако три недели се соочуваа со недостаток. Во повеќе градови во земјава денес се одржа протест на здравствените работници кои бараат порамнување на минималецот и исплата на регресот. Со истите барања излегоа и од Тетовската синдикална организација. Здравствени работници од Тетово предпладне во тек на паузата протестираа барајќи покачување на платите и усогласување со промените на минималната плата, како и исплата на регрес. На протест излегоа членовите на синдикалната организација на клиничката болница Здравствениот дом и болницата во Лешок, поддржани од вработениот центарот за јавно здравје, кои велат дека кај нив владее големо незадоволство, затоа што голем дел од нивните права не се исполнети. Имено здравството е незадоволно поради се уште неподпишаниот анекс на колективен договор за покачување на платите. Требаше да се случи уште минатата година кога се покачи минималецот на 18.000. Сега во март се најавува ново покачување на минималецот од 2500, што во здравството би значело дека до петтата група на сложеност, а тоа е сестрата со средно образование, ќе дојде со плата под минималната и државата ќе мора да ја врши доплата до минималецот. Денеска протестираме за неисплатата на К-15, како што е познато во државата, многу сектори зедоа, за здравството повторно нема. Денеска протестираме за неподпишување на новиот колективен договор, со кој ги унапредуваме правата на работниците. Денеска излеговме за достоинството на здравствените работници, денеска излеговме за навредливиот однос на Министерството за здравство и владата на Република Македонија према здравствените работници, денеска излеговме да не видат да ние сме тука и ние постоиме. Синдикатот најавува радикализација на протестите доколку не се исполнат нивните барања. Значи, следните чекори кои ќе ги преземе синдикатот, ќе ги донесе Советот како највисоко тело на самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита. Да, ќе се радикализира во секој случај, ама насоките ќе ги добиеме од гранката. Истовремено протести на здравствени работници се одржаа и во други градови низ државата. Системот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија полека се враќа во функција, но се уште нема одговори на клучните прашања за тоа кој стои зад нападите врз податоците на Фондот. Директорката Магдалина Филиповска-Грашковска кажа дека прво пријавиле дека системот има технички проблеми, а по три дена утврдиле дека имале сајбер напад. На 6.2. во Фондот е забележан технички проблем, поради кој се исклучени сите системи и повикан е систем за првична диагностика. Инцидентот е пријавен првенствено во МВР, а јавноста веднаш беше известена дека имаме проблем кој се обидуваме да го диагностицираме. Веднаш, штом се утврди од страна на IT експертите дека станува збор за сајбер напад, јавноста беше известена, а сите расположливи IT капацитети беа ангажирани со цел да се врати системот во функција. Морам да посочам дека имавме огромна подршка од партнерските европски земји. Работеа денонокно експертите и целиот овој предизвик го надминавме заеднички со успешна приказна. Најважната работа која треба да се спомене тука е дека според сите анализи на IT експертите нема одливање на податоците на граѓаните. Граѓаните да се спокојни, податоците не беа украдени, тоа се спекулации, податоците се безбедни и се заштитени во фондот. Во моментов тече истрага за сите детали и кога истата ќе заврши, ќе биде можно да се споделат и повеќе информации. Но сакам да повторам, здравствените и личните податоци се безбедни и граѓаните непречено може да се ги остваруваат сите своји права.
Исто така, системите на фондот се вратени, речи си во нормала, и исплатени се и платите на здравствените работници, но и породилните, боледувањата и разните рефундации. Ги споменав и преодните решенија. Вработените во фондот работеа неуморно овие две недели за да ги создадат условите за тие преодни решенија додека да се реши проблемот. Се со цел на ниједен граѓанин да не му биде ускратено правото на здравствена заштита. Тоа значеше дека и вработените, но и на граѓаните и здравствените работници мораа да поминат низ неколку чекори плюс, но брзата реакција на сите чинители овозможи граѓаните практично да немаат застој во остварувањето на правото. Населените места Фалише и Сарачино добија вода откако три недели се соочуваа со недостаток. Решението на проблемот во водоснабдувањето лежи во новата бушотина во село Фалише, од која е пронајдена вода, која количински ќе ги задоволи потребите на домаќинствата. Истата исправна за пиење и се очекува да биде спроведена до домовите. Копањето нова бушотина во Фалише, за да се најде вода за пиење за населените места Фалише и Сарачино, даде резултати, а со тоа е решен проблемот со водоснабдувањето на овие две села, кои поради дефект во водоводната мрежа во должина од 12 километри беа оставени три недели без вода. Во периодот пак, кога немале вода од водоводот, оние домаќинства без хидрофор и собствени бунари, користела вода од цистерни кои секојдневно се носела во селата. Војската не снабдуваше со цистерна, со вода. Измината ја две недели. Благодарни на нив сме имале вода свакодневно. Ни носеја. А иначе се вршеше бушење, нов бунар. И сеја тој ќе се пушти во хоксија. Имаше пресходно бунар онадено. Не беше пуштен. Сега со него се користиме дурсе онади регулира новиот бунар. Исправна, исправна, многу исправна. Квалитетна вода од првиот бунар, вториот бунар, а уште сега се прочистува и таа е добра вода, ладна вода. Мислам дека ќе биде селото Сарачино и Фалише ќе биде снабдени со вода. Ископаниот бунар пред повеќе од 10 години во Фалише не ги задоволувал потребите за доволно количество вода во домаќинствата. Па како алтернативно решение во процесот на решавање на скорешниот проблем со водоснабдувањето во Фалише и Сарачино, се ископа нова бушотина од која ќе има доволно количество вода за двете населени места, која е исправна за пиење и се очекува да биде спроведена до домовите. Да, па се работи за следново, дека поради долготројноста на ова на решавање на проблемот. Проблемот не дискуваше, нормално дека молеве да се најде алтернативно решение, односно второ решение за да се среди тој како проблем. Прв пат е покушано, мислам, 2009-2010. Покушано е да се направи една бунарска бушотина за у Фалише. Меѓутоа таа бушотина ни оддалеку не ги задоволуваше потребите и квалитетот на водата за потребите на двете села. Значи, за да може двете села од едно место да ги снабдува, прво мала е количински водата, е негде ка 5 литра во секунда максимум. А втора работа што во тој бунар е вметната пумпа која што бушењето е направено со промер многу малав и кој не е за двете села и изискуваше брза интервенција за да може да се направи нешто друго. Тоа е односно отварање на нова бушотина која ќе биде со поголем промер, со количински за да може да ги задоволи двете села од една пумпна станица, односно пумпна станица која што ќе биде поставена во село Фалише. Со гаранција за млади досега биле опфатени над 80.000 лица. Околу 40% од нив добиле понуда за вработување. Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска истакна дека земјава е предводник меѓу државите од Западен Балкан во спроведувањето на програмата. Од воведувањето во 2018 година до денес, над 80.000 млади лица се вклучија во гаранција за млади. Речи си 40% од учесниците во гаранција за млади добија понуда за вработување,
континуирано образование и обука, беа вклучени во практиканство, што се смета за еден позитивен исход. Показателите за последователно следење покажуваат дека околу 40% од оние што добиле понуда, биле во позитивна ситуација 18 месеци по напуштањето на системот за обезбедување услуги од гаранција за млади, односно се вработени или вклучени во некоја обука. Пристапот во справување со невработеноста на младите лица на пазарот на труд покажа видно подобрување на состојбите со вработувањето на младите. Во 2021 година, околу 94.000 млади луѓе во Република Северна Македонија не беа вработени, не беа вклучени во образование или обука, што одговара на четвртина од вкупното младо население. Овој удел, иако се уште голем, е во тренд на опаѓање во однос на 2016 година, кога 136.000 млади луѓе биле во категорија млади со ранлива, од ранлива категорија, односно процентот бил 31,3%. Кривичниот суд Скопје во повторена постапка го ослободи од обвинение Љубе Бошковски за предметот кампања, откако тој веќе одлежа 5 години затвор во Идризово. Бошковски се гонеше дека земал пари за партиска кампања од странски државјанин, кој во процесот беше и еден од клучните сведоци. Ова ми е седмата ослободителна пресуда, почнувајќи од оние две хашки до денес. Во меѓувреме имавме неколку осудителни преседи кои се завршија со ослободителни пресуди и од денес, па се надевам натака, во мојот живот сум можеби единствениот човек на овие балкански простори кој помина 11 години што во домашните, што во меѓународните затвори и осекаде излегов како победник, верувајќи во правдата и во вистината. Времето не може никој да го врати, тоа е минато време, но ги охрабрувам македонските судови, македонските суди при одлучувањето да ги земаат во предвид сите докази, а не да влегува политиката во судниците. Еве, денеска бевме сведоци дека во сиот овој период бев изложен на полициско-политички монтирани процеси кои еве завршија на крајот со победа. Со победа на правдата. И така ја доживувам оваа победа. Следуваат информациите од билтенот на секторот за внатрешни работи Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 22 часот во Тетовски пирог лишиле од слобода 23-годишникот пирог. При негов и преглед на патничкото моторно возило Мерцедес со тетовски регистарски ознаки, во кое се превезувал со уште три лица од истото село. Кај него била пронајдена и одземена марихуана. Тој е задржан во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. 29-годишен Тетовец, ноќеска во 3 часот и 45 минути во СВР Тетово, пријавил дека околу 22 часот и 50 минути физички бил нападнат во возило од три лица кои ги познавал на улица Маршал Титово Тетово. При тоа двајца од нив му се заканувале со остри предмети. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер околу 20 часот и 30 минути полициски службеници на СВР Тетово, оделение за внатрешни работи Гостивар, лишиле од слобода 27-годишен гостиварец поради сомнение дека во текот на минатиот месец во семејниот дом во Гостивар физички ја нападнал неговата мајка. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и по документирање на случајот против него ќе следува поднесок. Вчера во 13 часот и 40 минути 25-годишничка од селото Врбен во СВР Тетово пријавила дека околу 9 часот и 20 минути во Маврови Thank you.
Ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.